Јануари. Јануари е најмладиот месец и со него почнува годината. Освен со календарското име, народот го нарекол уште и Василичар, по верскиот празник Василица или Стара Нова година. На тој ден се сука баница или се меси лепче со паричка внатре и им се дели на сите домашни. Кому ќе му падне паричката, во народот се вели дека ќе има среќа цела година. Куќата се украсува со дабови гранчиња. Домашните да се здрави и долговечни како дабот. По селата се палат и огнови, а младите луѓе ги прескокнуваат за сила и здравје. Момчиња, преоблечени во стара облека, со свртени кожуви, исцрнати со саги, изведуваат разни игри и шеги. И народот ги нарекол василичари. Овој месец се вика и водици. Пак, според друг празник, кога се фрла крст во река или езеро, и млади момчиња скокаат да го фатат, а потоа го носат по куките и луѓето ги даруваат со пари. Но народот јануари го нарекол и коложек, поради студот, кога од студенилото и мраз се здрвуваат дури и маслата во тркалата на селските коли. Па тие тешко се движат. Но и покрај страшното име коложек, ако врне снег во густи бели парталчиња, вие сепак излезете на улица и ловете снеголки со устата, за да им го осетите вкусот. Ке ви побелат и трепките, и вегите, и капите, и палтата. Но не плашете се. Туку викајте како индијанци, за да ви се наполнат срцата со радост и убавина. А кога ќе се вратите дома, прочитајте ја сказната за вџашената принцеза што ви ја подарува јануари. Сказна за вџашената принцеза. Никогаш, многу одамна, си живеел еден цар што го сакале сите во царството, зашто бил умен и правдолюбив. Царицата умрела многу рано, кога им се родило единственото дете, волшебно, убаво девојченце. Царот ја сакал ќерка си повеќе од се на светот, и бидејќи растала без мајка, и ги исполнувал сите нејзини желби. Девојчето растало обиколено со грижата на многобројните слуги и слугинки, дадијарки. Тие се обидувале од очите да му прочитаат што сака и да му ја исполнат желбата. Така, од ден на ден, царската ќерка станувала се поразгалена и веќе почнала да им додава на сите со своите чудни и невозможни барања. Ниту нешто работела, ниту нешто учела, туку по цел ден седала до прозорецот, што гледал на улицата и зјапала во минувачите. Сите минувачи по улицата морале да ѝ се поклонат до земји и потоа да го продолжат патот. Царот, кој бил умен и знаел како да го управува целото царство, не умел да ја спастри принцезата. Во прво време тој се обидувал да ја натера да учи нешто што прилега за царска ќерка, да везе гоблени, да танцува или да свири на харфа. Но таа на сите учители многела мани и ги нарекувала со најгрдни имиња. Едниот бил уште и ништо не знаел. Другиот бил носле и многу здодевен. Третиот бил келеш и така сите не и биле по вкус. Ако царот се обидел со малку построг тон да ѝ рече: «Дете мое, па ти нема ништо да знаеш. Подоцна ќе се срамуваш поради тоа». Тогаш принцезата почнувала да плаче. И тоа со толку јадри сулзи, што царот не можел да се воздржи и скришум подшмркнувал. И завртен да не го видат, си ги бришел очите. Сулзите на принцезата биле најмокното оружје пред незиниот татко, царот. «Добро, добро», велел тогаш царот. «Само биди ми ти здрава и жива, та не мораш да знаеш да свариш, ниту пак да свириш на харфа, ниту на нешто друго. Ке се најде некој принц за тебе и тато ке ми те омажи како што треба.
Ако некој од дворските советници се обидел да му каже оддалеку на царот дека принцезата, сепак треба да научи зашто подоцна ќе се срамуваат сите поради незината неукост. Царот, кој бил на вистина правдолюбив, одговарал: точно е тоа што го велиш. Ама ајде, ти си умен и кажи ми како да ја натерам да не послуша. Јас ќе се обидам, честити царе, да позборувам со неа, ќе речел некој од нив кој се сметал за особено умен. И навистина, тој одел во собата на принцезата да позборува со неа и да ја поучи, но набргу оттаму излегувал посрамен и со викотници по него: уште ни еден, ушле ни еден, оди си, ти ќе ме учиш мене. Ке видиш ти кога ќе му кажам на татко ми, ќе ти ја пресече главата како на петал. И умниот советник бргу-бргу трчал низ ходникот, што поскоро да се оддалечи од собата на принцезата, и се судрувал со царот, кој стоел зацкриен зад некој агол, за да види како ќе се сврши работата. Тогаш царот му велел: не бидува, нели? Ти реков јас, а ти не ми веруваш. Што ќе се прави со ова дете, не знам. И двајцата оделе како попарени со врела вода и се туфкале. Туф, туф, туф. Не е на Арнова. Еден ден, кога принцезата си седала така до милениот прозорец, наеднаш свикала: аааа! Скокнала и застанала на сред соба со вџашени очи. Се стрчале слугинките кон неа, а некој кон прозорецот. Но долу на улицата немало ништо, освен едно момченце што си поминувало по неа. Почнала да ја прашуваат: што ти стана, мила принцезо? Од што толку се исплаши? Но таа не одговарала, туку устоела в кочането, со кокорени очи и покажувала со прст кон улицата. Ги немало незините вообичаени зборови: ушле, мосле, глупава гуска, како кога била лута. Не можело да се види дури ни дали е лута, зашто само викала: аааа! Покажувајки со прст кон улицата. Видела, не видела, слугинките му јавиле на царот. Дотрчал тој како без душа до собата на ќерка си и почнал да ја гушка и да ја прашува: што ми ти стана, мило дете? Кажи му на тате што ми ти исплаши. Но принцезата само пиштала: аааа! Со кокорени очи и покажувала со прстот кон улицата. Бргу ја сместиле, а постела и давале чаеви и лекови, но ништо не помогнало. Таа си останала и понатаму вџашена, само што престанала да пишти. Веднаш ги викнале сите најдобри лекари од царството. Ја прегледувале тие. Се дозборувале меѓусебно. Ределе едно чудо латински зборови за незината болест. Но чаре немало. Не помогнале ни капки, ни јапчиња. Принцезата или спиела, или седела в кревет со вџашени очи. Тогаш царот испратил гласници низ целото царство со порака: кој ќе ја излекува принцезата од вџашеноста, ќе го добие половината царство. Доаѓале разни луѓе, ја лекувале, изборувале, но ништо не помагало. Еден ден, дадијарките ја подигнале и ја сместиле пак до прозорецот, за да се разведри малку и да погледа надвор. Наеднаш принцезата спиштила: ене го пак! Сите се стрчале кон прозорецот и навистина долу догледале момченце што со раце и прави долг нос на принцезата. Принцезата врескала: фатете го, пресечете му ја главата! Се растрчале сите и го довале момченцето пред принцезата и царот. Принцезата веќе не била вџашена, но била црвена како пиперка од лутина. Тоа мене да ми прави така и да не ми се поклони. Убијте го!
подоцна како мудар и трпелив човек, царот го прашал детето. Зошто бре, момченце, не си се поклонило на принцезата, туку си направило така со рацата? И при тоа царот си ги допрел рацата едно по друго и со палецот до носот. Затоа што само седи до прозорецот и зјапа во луѓето што и таат по работа, рекло момченцето, без да се збуни. Па уште бара и да и се клањаат. Што ако е принцеза? И таа треба нешто да работи, а не бадила да го јаде царскиот леп. Царот се замислил и му паднало многу тешко. Сепак му се допаднала храброста и искреноста на момченцето. Штом вака мисли едно дете? Уште полошо мислат возрастните, си рекол во умот. Се налутил царот, како што никогаш не го виделе лут дотогаш, и им рекол на слугинките. Водете ја принцезата во малото сопче до скалите и не давајте ништо друго освен лепи вода, додека не се фати за некоја работа што ќе ја избере самата. Принцезата гласно заплакала и се загледала во татка си, знаејќи дека колку се силни нејзините солзи. Но царот се свртал на другата страна и слугите, виделе не виделе, го сториле тоа што им наредил царот. И сега следува крајот на сказнава. Царот го наградил момченцето за умните зборови, а принцезата, верувала или не, ги научила сите работи што требало да ги знае една царска керка. Меѓу другото, ѕидовите на дворецот за кратко време били украсени со најубави гоблени што ги извезла таа, и царот со гордост им ги покажувал на сите гости и пријатели.